Уште една турска партија се приклучи кон Европскиот фронт на Ахмети, откако подпишаа договор за предизборно коалицирање со Демократската партија на турците. Денеска интегративците ја официализира и соработката со Движењето на турците за правда и демократија, чиј лидер Сулеман Баки ќе ја предводи пратеничката листа на ДУИ во третата изборна единица. Од ДУИ се надеваат дека со неговото номинирање за прв пат ќе добијат пратеник во оваа изборна единица. Ова обединување околу овој фронт не е привремено, туку е долгорочно, што заедно во еден фронт да реализираме и тие нешта што ни останале се уште недовршени, да ја реализираме нашата заедничка цел каде заедно во оваа држава македонци, албанци, турци, роми, серби, босанци, власи, да ја интегрираме нашата земја во ЕУ. Откако вчера кон фронтот на Ахмети се приклучи и крилото на сила од Алијанса за албанците, кој порача дека очекува најмалку 5 пратенички места на листите, Ахмети денеска потврди дека токму села ќе биде носител на листата во петата изборна единица, а соработката ќе официализираат утре вечер во Гостивар. Вчера кон коалицијата на ДУИ се приклучи и Унијата на ромите на Курто Дудуш, а досега кон Европскиот фронт на Ахмети се приклучија и ДПА на Мендухтачи, Европската демократска партија на Арианит Ходжа и Народното движење на Скендер Реджепи Зеит.